некој од истиот сторител, некој друго дете. Значи, мора да се мобилизираат државните институции, да се стават во функција. Тука не говорам само за центрите за социјална работа, тука се многу битни и градинките и училиштата, каде што децата ги пуштаме и каде што очекуваме, покрај едукативната да биде и грижата за децата, воспитната компонента, лице в лице, секојдневно да се разговара со децата, да се има време за нив, на време да се превенира. Значи, ние во моментот детектираме состојби, се обидуваме да ги санираме, не ги превенираме. Тоа не е главниот проблем. Се додека не почнеме да ги превенираме, ние имаме констатации на жални бројки дека е во пораст насилството, дека децата трпат се поголем број насилство во семејството, на улица, сега дека што се движат и дека државните институции се немоќни затоа што главен аргумент и на министерот и на директорот на Центарот за социјална работа, ние не можеме да влеземе во секој дом и чекаме дојава. Вие можете да замислите едно рурално село да чека дојава да сврти некој фиксен телефон кој него ни познава. А многу Зай, често се случувало од режија веднаш има гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете во програма сте. Се јавуваме од Големо Конјари Прилепско. И сакаме да поставиме прашање до народниот правобранител. Се работи за полов напад врз малолетник кој нема ни 13 години полни. Педофилот се уште се најдува на слобода. Покрај година и пол, што е настанал случај, осуден е на 5 години. Судиката му дозволи повторно право на жалба. Жалбата е поддаена во апелација во Битола и е поддаена на 22 септември. И кој замолувам на народниот правобранител, пошто живееме со страф овде и имам три малолетни деца, дали може да се убрза постапката? А истиот педофил, пошто е патен и со марихуана и беше ослободен со условна казна, место затвор да биде на 2-годишна условна казна. После педофилијето му е изнесена од неговиот дом марихуаната. Ви благодарам, госпоѓо, за јавувањето. Правобранител? Ние во една од минатите емисии разговаравме и за судската власт. Народниот правобранител, таа власт ја контролира преку отварање на постапки по однос на административното работење на судството и ажурноста, односно судењето во разумен рок. Секако дека по однос на оваа проблематика што ни ја кажа господјата, ние имаме надлежност да ја провериме целата оваа постапка во насока на тоа зошто, кои се причините, зошто се одолговлекува таа судска постапка. Ако доаѓаме до констатација дека се одолговлекува и не се преземаат дејствија, секако дека ќе преземеме ние мерки кои ни стојат на располагање. Едно сакав да ги подсетам граѓаните во Република Македонија уште еднаш, кога е 2005 година најдовме еден случај каде еден судија држеше во фиока еден куп предмети и јас тоа укажав на истото и побарав одговорност, се сеќавате, судијата беше чак и разрешен. Целата јавност во Македонија се чудеше што прави народниот правобранител, како може да се меша во судската власт. Не, ние не се мешаме во судската власт. Туку само укажувате. Препорачуваме да не се одолговлекуваат судските постапки. Секако дека по однос на оваа проблематика јас конкретно не сум информиран, ќе ја проверам и ќе отвориме постапка. Дали сте запознаени со случајот? Имаме дојава за овој случај. И дури имавме супервизија со јавни обвинители, судии, им го презентиравме случајот и побаравме од нив совет. Значи тој е на слобода. Точно, затоа што е осомничен, не е во притвор. Нашиот ние ги прашавме судиите што да сториме. Значи, секогаш се залагаме, кога детето е жртва, да биде максимално заштитено, а осумничениот да биде во процесот на судска постапка докажување на вина во притвор се до моментот додека не биде или ослободен, или обвинет. Значи, не може тој да биде на слобода. Замислете си како се чувствува тоа дете, кое било жртва, 13-годишно девојче, кое влегло во неговата продавница и било силувано тој човек. Како ќе се чувствува кога го гледа сторителот на тоа дело на слобода? Тоа за неја е шок, затоа што таа мисли дека тој не е виновен, а тој треба да биде во притвор. Факт е дека постапката долго трае за ваков тип на случај. Факт е дека педофилијата
е се повеќе, можам да кажам, случаите се се повеќе чести со педофилија, може би тоа е една предност што веќе случаите се пријавуваат. Имаше период кога да, случаите се... Да, но се на слобода се... може да вршат притисок на жртвата да ја смени изјавата или да го повтори делото. Апсолутно, апсолутно. Во ред, заменик министре, кажете ни, дали центрите за социјални работи имаат податоци и за децата кои се жртви на семејното насилство? Да, ви благодарам. Значи, центри за социјална работа имаат информации и анализи и податоци за децата кои што се жртви на семејно насилство. Тоа најчесто се семејства кои што господин Змијанец ги спомена, тоа се така наречените дисфункционални семејства, семејства кои што ние на еден или на друг начин ги следиме, а кои што во најголем дел треба да бидат во семејства во социјален ризик за да ние ги имаме нив евидентирано. Тоа е она забелешка која што изнесе господин Змијанец, тоа е дека ние изговор имаме дека не можеме да влегуваме во секој дом. Да, точно, ние во принципи не можеме, тоа е уставно загарантирано право, ние не смееме да влегуваме во секој дом, но јас би ја поздравил, би го поздравил ставот и констатацијата кој што го изнесе првата амбасада Меѓашија, тоа е дека согласно законот за семејство постои обврска на секој, буквално. Јас би апелирал во оваа прилика, пошто оваа емисија за сите граѓани и од сите националности, и драго ми е што оди и двојазично за да ја упатам пораката. Значи, секое семејство, секој комшија кој што роднина било каков контакт има со некое семејство во кое што постои во било која форма информација за семејно насилство врз децата, и не само врз децата, ние водиме и кампања генерално против борбата за борба против семејното насилство. Значи, јас би апелирал, ние мора да имаме во тој дел општ консензус, да имаме развој на јавната свест до таа мера да секој еден граѓанин свати дека центрите за социјална работа се служби кои што можат да детектираат и да влезат и да помогнат во 10, 20, 30, 50% случаеви, 60% случаеви, да речем. Меѓутоа, останатите 40% можеме сите ние заеднички ги заштитиме, сите тие деца, сите тие дисфункционални семејства, заеднички да пристапиме кон подобрување на состојбата и избегнување на посттравматските шокови кои што може да се случат после семејното насилство, а тоа е она кое што беше споменато и претходно, тоа е основната борба е превенцијата, а не е рехабилитацијата и ресоциализацијата. Тоа е само... Доколку немаме гледач, предлагам да го проследиме прилогот, односно случајот која потресе ланија, потресе целата македонска јавност, се работи за чедоморство кое го изврши Сузана Джановик, односно го уби 7-годишен син. Прилогот е од архивата на Еден, од колешката Кети Гетева. Претепано до смрт, раскрварено и со модрици по целото тело. Во оваа трошна куќа во населбата Драчево, некој синоќа го истурил својот гнев врз беспомошно 7-годишно момче. До смрт, најверојатно со цврст заоблен предмет, го претепала родената мајка, Сузана Гјановик. Уште синоќа 29-годишната жена е приведена. Полицијата до доцна попладнево разговарала со собственикот на куќата каде жената живеела со своите 4 деца. Во станица бил нејзиниот љубовник. Исклучена е можноста тие двајца да биле дел од крвавиот чин. Доколку се утврди дека причините за смртта се насилни, против лицето кое што ги нанел тие тешки телесни повреди на 7-годишното момченце, ќе биде поднесена соодветна кривична пријава. Сомнежот на полицијата дека може би мајката ја убила собствената рожба го дополнува и нејзиното криминално досие. Уште пред 5 години Гјановик имала 2 кривични пријави за запуштање и малтретирање на малолетно лице. Потфрлил ли Центарот за социјални грижи и дали соодветно реагирал по пријавите на полицијата? Ние реагираме во моментот кога нас ќе ни се сигнализира, значи од комши, полиција, школо, за најразлични проблеми што се случуваат во семејствата. Меѓутоа, овој самоволно и да детектираме проблеми, ние не можеме. 29-годишната Гјановик е босанска државјанка, живеела во вомрачна заедница со своите 4 деца, заработувала како пеачка. Нејзиното криминално досие не завршува само со пријавата за негрижа. Во полицијата имаат документирано и 2 кривични пријави за кражби, а според наши извори има изречено и повеќе затворски казни.
Во 2005 година за Сузана Гјановик имало изречено и мерка протерување на странец за 5 години, но судот ја обновил постапката. Вратата на куќата број 1 во улицата Таки Даскалот во Скопско Драчево остана пломбирана. Ја запечатијали надлежните и судбината на трите деца кои цел живот трпеа трауми од нивната мајка. Нивниот 7-годишен брат, негрижата на институциите, ја плати со живот. Да, 7-годишното момче почина, полицијата го расветли случајот, беше претепано со тврд предмет. Собственикот на куќата каде што под кирија живееше Гјановиќ со своите 4 деца, таа беше и бремена, го пријави случајот и детето го носеше, го однесе во болница, меѓутоа лекарите не можеа да го спасат. Тоа се случи месец 11-ти минатата година. Замениче, меѓутоа кога разговаравме со правобранителот на кога ја подготвувавме оваа емисија, ме фрапира фактот што и соседите и правобранителот укажувале на овој случај. Повелете. Видете, точно е тоа така. Ние, нашата институција, од кога и дојде до сознанија, дека има проблеми во тоа семејство, отвори постапка и на неколку пати доаѓаше до заклучоци дека треба да се интервенира, односно да се укажува на случајот на надлежните. Истото ние сме го направиле со неколку информации. Не би сакал сега да сметам дека не е во ред да навлегувам во детали, но ние бевме фрапирани како институција затоа што и покрај нашите праќање на информации, ставање на знаење дека во тоа семејство има проблеми и може да се случуваат тоа што тоа што се случи, сепак од надлежните институции сметаме дека од можеби од небрежноста или можеби од несериозноста кон проблемот не беа преземени соодветни действија за навремено да се попречи тоа што се случи. Кој потфрли овде? Добро, кој потфрли? Ние факт е дека во ваквите случаи државните институции, посебно центрите за социјална работа се виновни и се водат и како дежурни виновници не секогаш. Не, овде немаме дежурен виновник. Случај, имаме фактичка состојба. Значи, во конкретниот случај, јас би сакал да кажам следно. По однос на мајката, на овие 3, односно 4 деца, ние имавме состојба во која што тие деца неколку пати беа повлекувани, беа сместувани во згрижувачки семејства. Факт е дека формално имавме проблем затоа што на поголем дел од тие деца не им беше утврдено татковството. Ние поведувавме неколку пати иницијатива и поведена иницијатива неколку пати пред ова да се случи за губење на родителското право на господијата. Меѓутоа, јасно вистина сега, не би сакал да излезува дека ние судовите по секоја цена ги критикуваме, меѓутоа родителско право не одзима Центар за социјални работи, ние поведуваме иницијатива. Точно е дека овде, конечно, да не би имало пропуст од било која страна, немаше да има жртва во случајов. Меѓутоа, јас кажувам и повторно ќе потврдам. Ние не можеме во секој поглед да знаеме кој и од секого што можеме да очекуваме, како што во случајов не можеме да очекуваме дека мајката ќе си губи собственото дете соодветно на тоа што ние како ги сместувавме децата, таа доаѓаше, се ги бараше и ние моравме согласно закон да ги вратиме затоа има активно родителско право врз тие деца. Тие деца како можеле децата да се заштитат? Многу едноставно. Значи, ние имаме на 3.11. минатата година представка на Народниот правобранител. Да. Добивме одговор и морам да ви кажам, не бевме задоволни од одговорот. Јас тоа и на господинот Мемети му кажав, затоа што нема инструмент за санкции, нема инструмент на одговорност. Ако се констатира затајување на работата на центрите, и тоа многу едноставно во дописот што го добивме од Народниот правобранител е констатирано, отсутство на надзор, строг од страна на центарот цела една година, а се знае дека имало насилство семејно во континуитет, значи во континуитет не се ни следело тоа семејство, од трите деца, две деца немале ниту пак државјанство на Република Македонија, не можеле да ги останат правата како граѓани на Република Македонија. Значи, непреземање на одговорност или непостојање инструмент за санкционирање на неодговорните
ќе се повторува ова. Тој инструмент не постои. Дали е тоа лична одговорност, морална, етичка, структурна, институционална? Значи, кога ќе се забележи дефект во системот, не е функционален, мора некој да превземе одговорност. Јас да бев на местото на министерот за труд и социјална политика, заменикот министерот, или заменикот, одлучи заменикот денеска, значи, да го пушти. Да бев на нивно место, за да покажам дека сум одговорен како институција пред граѓаните, ќе побарав оставка од директорот на Центрот за социјална работа. Затоа што тука се кажува многу недоследности во постапката. Еве, нека потврди господинот Мемет. Ако каже дека нема недостатоци, јас ќе се повлечам и ќе се извинам. Има, но ли? Има. Видете, сите наши информации, затоа што со најголема сериозност е пратен тој случај од нашата институција. Друго е што господинот, да не биде погрешно сватен, тој мисли на тоа зошто да нема, зошто омбудсманот да нема можност да санкционира. Абсолютно, разбираме, да. Омбудсманот никогаш, нигде во свет... Вие 4 години сте укажувале за тоа семејство. Омбудсманот нема такви надлежности, тоа се знае. Омбудсманот треба да убедува. Апсолутно, да. Меѓутоа, за жал, не успеале нашите еден куп, просто речено, укажување и информации да убедуваат дека во тоа семејство, по пријавата на центарот, дека треба да се одземе родителското право, не требало да затајуваат ни центарот за да се одземе правото, ни и другите институции кои се надлежни. Би сакал само две реченици да кажам, затоа што се навративме само децата, сите ни се во фокус на оваа емисија вечерашна. Да. Ние фативме само еден сегмент, кој е најболен, секако. Меѓутоа, мора да признаеме дека кај нас, мене како личност која води институцијата Народен правобранител по однос на правата на детето, сметам дека формалниот аспект не ни е многу лош. Може да се надгради. Меѓутоа, ние имаме практични проблеми што тоа што го пропишуваат конвенциите и тоа што го пропишуваат законите слабо ни се спроведува. Земете го само надзорот над, да, над центрите за социјална заштита. Битно е колку тие вршат надзор на тие дисфункционални семејства и така натаму. Видете, ние како институција, кога ги подготвуваме информациите, не гледаме само едната страна. Битно е да ги изнесеме на виделина сите слабости и да укажеме на институциите како да се поправат. Да продолжиме дискусијата, би предлагал да вклучиме гледач. Добро вечер. Добро вечер. Повелете. Дали во иднина ќе се отвори некоја организација што ќе ги штити, значи, малолетните жртви, што се? Зборувам во иднина. Поздрав до студиото. Благодарам. И да завршам. Значи, имаме проблеми со несоздавање на реални и добри услови за да системот ни функционира како што треба. Земете ги центрите за социјална работа. Како се тие екипирани? Дали се на ниво? Дали во континуитет и квалитетно вршат надзор на таквите проблематични семејства и така натаму. Замениче? Да не земам збор. Значи, гледайте, јас се сложувам со констатацијата дека нас ни е необходен надзор над надзорот. И нас ни е необходно да ние имаме увид и зголемен притисок врз службите во Центрите за социјална работа за тоа како се обавуваат активност. И тука нема дилема. Јас сум свесен и ние тоа сме го дискутирале, јавно сме го сообщувале неколку пати. Ние работиме на зајакнување на капацитетите на Центрите за социјална работа. Значи, во овој момент, оној состав и број на луѓе што Центрите за социјална работа немаја во сепори на сепори која што во последните 10-15 години се јавува како проблем во Република Македонија. Народниот правобранител може да потврди, а исто и првата амбасада Мејеш. Пред 20 години никој во Република Македонија не говорел за педофилија, за сексуална злоупотреба на деца, за семејно насилство. Значи, беше нормално таткото да му врзе шамар на детето. А денеска, не денеска, тоа од секогаш било насилство врз децата. Но, како проблеми, сензибилизацијата на јавноста придонесе да се свати дека во едно општество не е нормално мажот да дојде дома да ја удри жената, за да му намести ручек, да му удри шамар на детето или да го претепа, затоа што
добило единица во училиште. За мене че овде имаме убиство, ама, значи не, немаме ние овде шамар. Ама видете, јас кажувам од поблагата ситуација. Убиствата се случувале и порано. Проблемот е што ние мора заеднички да работиме на зајакнување на капацитетите. Значи може секој да ги критикува државните институции и да вика нема решение или има решение. Ама мора заеднички да работиме. Мора да најдеме начин како да се работи. Па нема што да се преземе решението, сите го знаеме. Одсуствувало строг надзор над ова дисфункционално семејство и тоа цела една година не знаеле центрите каде е тоа семејство. Тоа е еден момент. Втор момент што мислам дека е погрешен. Се извинам само поднос на тоа што не знаевме, само да знаете дека во рокот година и полона има сменето 5 места на живење, ние не можевме три пати да алоцираме, пет, два пати успеа. Да го докажам, да извинете, само ништо. Ова да го кажам. Центарот одзема родителско право откако ќе настане катастрофа, смрт, трагедија. Тоа не е мерка. Одземање родителско право треба да биде како превенција, значи се следи семејството, строг надзор. Не ги исполни родителот обврските привремено одземање на родителско право додека не ги исполни критериумите што центарот ќе ги постави. Супер, одлично. Ако и понатаму родителот отсуствува или не е присутен или не е активен, тогаш му се изрекува превентивна мерка на детето кој штитиш трајно одземање родителско право згрижувачко семејство затоа што тој родител едноставно е отсутен. Не трајно одземање на родителско право како ќе гутепа мајката детето или таткото ќе ги силува децата. Одлично. Вие ја дадовте главната поента. Тука ја зборам ја за сензибилизација на јавноста. Низ пример. Ова вие сега што го кажувате превентивно. Ние имавме уште еден случај во Прилеп каде што изгоре детето во домот, да, во селото Мариовско. Да. Што се случува во тој случај? Ние, значи, од поради ризик и незнаење што ќе се случи со другото дете, ние изразуваме потреба дека детето треба времено да се смести кај другите, кај блиски родни. Не, тогаш имаше можност за да не го сместуваме во згрижувачко семејство. Кога зборувам за јавност, зборам и за медиумите, ние сме имале коректни состаноци и има во моментов има волја кај сите медиуми во Република Македонија да се смени начинот за известување по однос на децата. Да. Нас што ни се случува само веке, да веќе ќе ве молам, мора да ве прекинам кога го спомнавте веќе семејството Кулевски. Добре. И кога спомнавте за случајот кога превентивно социјалните служби дејствувале таму за да не дојде до повреда на другото дете. Дарко Штарговски беше во село Штавица и го посети, посети семејството, па да видиме во каква ситуација сега живе и како Центарот за социјални грижи во Прилеп сега се грижи за нив. Куќа која што е пред распаѓање, тавани од кои постојано тече вода, исчадени простории и влага под зидовите. Во вакви бедни услови, заборавени од државата, се уште живее семејството Кулевски од Прилепско Штавица, на кои во февруари оваа година, во несреќен случај им изгоре нивната едногодишна ќерка Билјана, која спиела во своето креветче покрај шпоретот на дрва. Ниту Гоце, ниту Марта се уште не се вработени, едва и преживуваат за јадење со мизерните 1400 денари социјална помош. Немаат други приходи. Велат дека кога случајот бил медиумски експониран, добивале помош од хумани луѓе. Сега немаат повторно ништо. Исто па, така не е ништо што се даде, даде. Се тоа се нема. Е, пак, социјално нема малце пари се. Сиромашко па се живеј. Тие пари се за деца за памприси. А за нас, за облека нема. Тие се нема. За храна нема. Тоа се знае дека нема ништо. Нешто, брат ми, поддава тоа е. Шуќе, збирам нешто овака, некој печир, ки збирам шипинг, кога за деца збирам пари, да ватам нешто да... Па да за храна и за нас дима. Инако нема ништо. Во собота која што се наоѓа на горниот спрат, поради дождовите, постојано тече вода. Се плашат дека таванот ќе се урне врз нивната новородена ќерка Елена, која дојде на свет пред 4 месеци. Затоа одлучиле зимава да ја поминат во просторијата што се наоѓа долу. Но и тука условите се мизерни. Подот е од земја, зидовите се распаѓаат. Кога на телевизија ја видела оваа беда, македонец од Канада кој сака да остане анонимен, со своји пари летово им изградил куќа во Прилеп со 3 соби. Кулевски вела дека сакаат да се вселат во оваа куќа, но за жал немаат пари ниту да ја опремат, ниту да ја доградат. Државата вела дека досега воопшто им нема помогнато со никакви средства за изградбата на овој дом. Државата нема пуштено ништо досега. Еве се вика кога ти дочира никој не, нема врати сега вели, и вети ме на други вели, ако собери ми пари, че дај ми нешто вели. Сега немаме пари вели.
Не тоа ми рекол. Се утре ќе му дам пак, ќе му барам нешто за социјално, не се подкрена. Да ми подкрена, беле да се подкрена, ми не е подкрена за социјално. Инаку токму поради лошите социјални услови и наводно за да ги заштити децата, Центарот за социјална работа од Прилеп сакаше да им ги одземе на кулески, откако се случи трагедијата со Билјана. Но потоа државата се премисли и сега децата се повторно со нив. Но нејасно е зошто кога државата толку многу се грижи за условите во кои се наоѓаат децата, не им помогне со пари на овие луѓе. Туку ги остава повторно да живеат во беда и сиромаштија, без соодветни услови и доволно храна. Кулески велат, барем државата да ни ја догради новата куќа, за да може да имаат каков таков попристоен живот од овој. Го проследивме прилогот на колегата Дарко Штарковски. Господин Ристовски, семејството Кулевски веќе со години живее во таа куќа, тие услови што ги видовме. Зошто државата не ги помага финансиски со 1400 денари? Преживуваат луѓето? Преживуваат. Добро, ајде сега вака тогаш да ги поставиме. Кажете ми каде во Европа држави, било која земја во светот, гради на секое индивидуално семејство дом различно од сите други, како што е случајот со ова семејство. Ние имаме социјални семејства, еден куп во Република Македонија. Прво, немаме законски основ ние да им градиме на секој посебно домови. Ние градиме социјални станови и по однос на тие социјални станови со бенефиции може да се аплицира истите да ги добијат. 1400 денари што ги добиваат се социјална помош, но тој износ 1400 во овој момент затоа што соодветното семејство го користи ова право повеќе од 7 години. Значи во период од 7 години лицето не било вработено, односно не остварувало друг приход. Соодветно на тоа, ние мора во државата една работа да расчистиме. Нас ни е потребно да создаваме нови работни места, а не да креираме социјала. Затоа и се намалува износот на работни на да. Меѓутоа, дали е тоа возможно? Значи, во конкретниот случај, да, возможно ако постои волја нека некој сака да работи. Молам. Да. Значи, на луѓето кога им се запали бебето, центарот за социјални грижи прв истрча и побара да се одземе родителско право. Да. Поради негрижа. Меѓутоа, луѓето живеат во такви услови во какви што живеат. Не вели никој дека владата мора на сите луѓе кои што немаат куќи да им изгради куќи. Меѓутоа, што прави Центарот за социјални грижи сега во Прилеп? Ако за Ѓановиќ рековте дека нема Центарот за социјални грижи и не знаело каде живее семејството и две години затоа Центарот за социјални работи во Скопје не го посетувало не семејството Ѓановиќ или година време, година зашто ден. Еве Кулевски, знаете каде живеат во село Штавица. Па ги посетува центарот. И како им помага? Значи, видете што е прашањето, аз ве прашам. Значи, прашањето е домот или прашањето е детето? Како Центарот за социјални грижи се грижи за ова како очекувате да се грижи, ве прашувам? Јас вас значи, не они добиваат и остваруваат право на социјална помош. Има две димензии. И овде прилогот завршува приказната не, значи, на семејството овде Кулевски. Има, овде, значи, овде е тенденциозно направен прилог, каде што се вели наводна грижа, наводна помош, државата ги заборавила. Значи, се е тоа така и можете тоа вие така да го пренесувате колку сакате во периодот, значи, како прилози. Меѓутоа, јас говорам за нешто што се факти. Не може да се ама каже... Ама и да кажете ми го фактот може... за ова семејство конкретно. А кажете ми, прашувам, што држава, значи, државата може да понуди работа преку Агенцијата за вработување. Не зборувам за работа. Држава... Како Центарот за социјални грижи се грижи за двете малолетни деца на семејството Кулевски? Ова прашање одговорите ми. Центарот за социјални работи се грижи соодветно на своите законски можности, законски основи, оди, врши увид како се грижи ова семејство за своите деца. Зајана, дали доволно се грижи Центарот за социјални грижи? Ја веќе додека дискутиравте си запишав. Значи, тука има одсуство на функционална заштита на ова семејство. Не е доволно да му се даде 1400 денари и да очекуваме дека ова сиромашно семејство, кое од небрежност му се запали детето, уште ќе го виниме за домашно насилство или не знам што. Ние рековме не се согласуваме во овој случај да му се одземе на ова семејство и второто дете. Апсолутно, за тоа реагира и од и не поддржа и народ. Зошто? Тоа е дополнителна санкција и травма и трагедија за тоа семејство. Затоа што тоа семејство веројатно од толкава сиромаштија и беда, дури центрите за социјална работа немаат улога само да даваат социјална помош. Тоа семејство треба да се едуцира, да се охрабра се родителите како да водат грижа за своите деца, не е само да му дадете средства. Значи, тој систем на строг засилен надзор на вакви семејства
е долготраен, мачен, навистина нема центрите тукави ресурси, капацитети, возила додат постојано да ги посетуваат, но мислам дека не е доволно само социјална помош. Се сложувам, апсолутно се сложувам. Меѓутоа ја затоа ве прашувам, што се очекува и до кој степен? И кога стана збор за децата, пошто ги споменавте... Ние овде прашуваме, а вие одговарате. А не, не, кој јас сакам да одговарам за децата? Во ред, еве ве прашав како Центарот за социјални грижи, дали го посетило семејството, Кулевски кажа не. Семејството, значи видете, јас го изнесов она кое што можев да го кажам по однос на работата на Центарот за социјални работи. Меѓутоа, во нехумани услови живеат тие две деца таму. Може ли... Правобранителе, повелете. Сега, во конкретниот случај, целата македонска јавност е запознаена, но по однос на оваа проблематика, сметам дека од позиција на Народен правобранител, нашите информации и извештаи покажуваат дека се отварат проблематични се три работи. Прво, во Република Македонија има доста семејства, односно бездомници. За жал, ние констатираме дека нашето општество нема точна бројка, значи точна евиденција колку бездомници има во Република Македонија. Туку се служиме, тоа се нашите констатации, со одредени анкети направени од страна на разни невладени организации. Од друга страна се отвара прашањето, имаме центар за сместување на бездомници, но и тамо како тој центар ни функционира, вие знаете дека и таму имавме случај на дете да биде... Да, семе, на насилство, да. Физичко малтретирање. И мислам дека после нашата реакција таму и директорот даде оставка и така натаму. Но, да се вратам на другото прашање, кое исто така е многу битно. Што правиме ние како, како омбудсман и обштеството после тоа, согласно нашите информации кои се доставуваат до институциите по однос на, да кажеме, што со небрижните родители? Или како после тоа се штитаат децата кои се жртви на семејства кои се, еве да кажеме, или бездомници, или небрижни родители и така натаму. Мислам дека на оваа тема треба да разговараме. Ние тогаш имавме мислење, го следевме целиот случај, и како институција не се опуштивме да донесеме директна, односно конечна одлука, да се одземе родителското право или не. Побаравме да се води грижа за тоа семејство и побаравме, имавме мислење дека треба и те како да се размислува по однос на донесување на конечна одлука за дали да се одземе и другото дете или не. Затоа што кажа господин Змијанас, тоа ако без право или без потреба или без доволни аргументирани докази се одземе детето, значи се направи грешка да се одземе детето, која би била друга, односно во која ситуација би дошло семејството или родителите. Така да во пракса имаме проблеми ние во општеството. Значи пак се враќаме кај тоа прашањето. Колку дали и колку центрите за социјална работа имаат можност да ги гледат работите. Ние како омбудсман институција не ни е целта само да критикуваме. Ние битно е да ги искажеме проблемите. Се враќаме и на тоа, во нашите информации постојат податоци и по однос на тоа колку ни се квалитетни и сместувачките капацитети и можните економски капацитети, колку ги имаат нашите центри, колку се кадровски екипирани, колку можат на проблемите да излезат на пресред во сите овие случаи. Значи, сметаме дека имаме и такви проблеми, затоа и предлагаме. Не може Центар за социјални работи да нема вработени кои мора да ги има, например, психолог, социјален работник и така натаму, или возила и така натаму. Па предлагам да му дадаме предност. Добро вечер, повелете. Мислам, емисијата ви има одлична тема за разговор. Меѓутоа, телефонскиот менеджмент малку подобрете го, мислам. Нема смисла половина час да слушам емисија преку телефон. Ви се извинуваме, господине, за тоа што почекавте. Повелете со так вашето прашање. Па, прашањето е повеќе предлог и се однесува на господинот заменик министр за социјални работи. Видите, господинот Мемети
Иджет Мемет и очигледно зборува од срце, иако е нели на функција, не на важна функција во држава. Меѓутоа, човечки аспект се осеќа дека искрено зборува и тоа ми се допаѓа. За господин Змијанац веќе е неговата репутација како човек кој што работи во секторот на невладени организации исто така доволно зборува и она што го зборува потполно го поддржувам. Меѓутоа, како човек кој што има допир со тие институции, пред се со Центарот за социјални работи, која што е наистина една дисфункционална институција од држава, каде што они правно, формално на хартија се чисти, именно битно име да си го задржат работното место и они само нака на хартија да бидат пред законот чисти, а практично дали нешто имаат резултати, тоа воопшто ама не ги интересира. И не сум единствен во држава кој што има прилика да тоа го доживе. Така да на заменикот министер потполно му давам предлог, бидејќи он не знае што да прави, да отпушти половина вработени таму во таа институција и да вработи нови млади луѓи и кадри кои што ќе работат теренски, а нема да седат во топлите фотели и нели ќе ги ги решаваат нас проблемите. Именно по самиот закон за семејство, мене ме интересира зошто во оваа држава мажите и жените не се равноправни. Бидејќи јас сум родител кој што има право да си ги гледа своите деца на секои две недели. Замислете, јас сум казнетата страна затоа што не сум можел да најдам заеднички јазик со мојата поранешна сопруга. Ви благодариме за јавувањето, пријатно, секое добро. Господине, најм се извинува. Господине Ристовски, гледачот кажа некој предлог. Се разбира, не, нема да коментираме колку е добар или лош. Колку социјалните работници имаат можност да работат на терен? Бидејќи тоа е нивната работа, нели? Епа, во тоа е проблемот, што не е само тоа нивната работа и тука е оној проблем кој што го зборуваме од почеток, а тоа е градењето на капацитети. Значи, нас ни треба стручни тимови кои што ние треба... Ние веќе работиме, значи, ние сега сме во фаза на примање на нов млад кадар, без да го отпуштиме стариот кадар кој што ќе работи на административните работи кои што исто така се дел од центри за социјална работа. Ние сега значи формираме нови тимови мобилни кои што ќе треба да се движат на терен многу почесто и многу повеќе. Јас знам дека ние сме секогаш највиновната страна во целиот овој процес и нормално е да е така кога сме, да речам, власта, државата, институциите, оние кои што треба да помогнат на секое семејство. Морам да кажам дека одличен аспект дека се трудиме колку што можеме повеќе, меѓутоа јас сум свесен дека има доста пропусти, доста работи кои што треба да се корегираат, дека секојдневно сме сведоци на можеби се полоши и полоши ситуации на злоупотреба на деца и јас би бил најсреќен кога нема да имаме потреба да правиме било каков ваков прилог, затоа што конечно тогаш би јас би бил ултра успешен на позицијата. Имаме уште еден гледач. Добро вечер, за кого? Добро вечер. Предлог. Вака сега да го поздравам прво правобранителот, на вистина прекрасен човек, го поддржувам претходниот гледач што кажа, значи точно баш народно го објаснува се тоа што го кажа до сега. Меѓутоа, значи јас сум со оваа тема, значи токму за тоа мое обратување, значи конкретно за еве значи се работи за во градско собрание, значи за мое обратување на исто така, меѓутоа на работник таму, значи господа, јас веднаш, јас веднаш ќе ве прекинам, ќе ве молам. Ви благодарам за јавувањето. Оставете ги вашите податоци во режијата. Доколку имате проблем, на мејл ќе може да го контактирате кабинетот на правобранителот, бидејќи сме кратки со време. Вечерва тема на емисијата е правата на децата. Дали имаме друг гледач на линија? Не, продолжуваме понатаму. Правобранителе, начнавте една тема за децата на улица. Факт е дека тоа е голем проблем. Како досега вашата канцеларија реагирала или пак ги праќала представки до надлежните институции за тој проблем? Значи, таа, мора да кажеме, посебна тема, бидејќи таму има деца кои што се злоупотребуваат за проституција, има зависници од дрога, се злоупотребува нивниот труд, значи се работат, потоа парите им се одземат. Какви представки има правобранителот испратено за децата од улица? За жал, до нас не доаѓаат такви поединечни представки. Но,
Тоа не значи дека нашата институција треба да стои со скрстени раце и само да гледа. Прво би сакал да го информирам претходниот гледач дека најголем број на представки нас ни доаѓаат по однос на правата на децата, по однос на видувањата. Кога се ево прашање развод на бракот. Сакам и јавно да упатувам апел до институциите кои се должни да ги спроведуваат судските одлуки, дека тие на вистина да ги треба да ги спроведуваат како што ние препорачуваме. Се навраќам на вашето конкретно прашање. Доаѓајќи се ја навамо до вашата телевизија, видов во 4 раскрсници или семафори деца на улица. Што правиме ние како општество? Што прави институцијата омбудсман? И што прави општеството за нив? Видете, сем што институцијата омбудсман треба да укаже на тие проблематични состојби. Видете, за жал, ова ќе го кажам, не знам како ќе звучи, ама искрено ќе го кажам, тие во одредени случаеви и не се дрогираат, не земат туку мирисат лепак. Ние за таа проблематика сме укажале. Значи, нашата препорака би била по однос на децата на улица треба да се води реална и добра политика од страна на извршната власт со цел таквите деца треба од институционален аспект да бидат згрижени. Господин Листовски, што државата прави за децата од улица? Тоа беше прашањето на господин Глумети. Добро, значи вака, по однос на децата на улица би сакал две димензии има проблемот. Најголем дел прво се од ромска националност, по она што ние го имаме детектирано. Значи прво одам со позитивниот дел од проектите и активностите што ги превземаме. Значи ние сега интензивно работиме на вклучување на децата ромчиња во предшколска возраст, односно во градинките. Со тоа го намалуваме влијанието, односно можноста тие деца да завршат на улица, а со тоа работиме и на родителите. За до 2011 имаме план да внесеме околу 770 деца ромчиња во детските градинки. Резултати... Да, има. Значи тој проект е еден од според мене најуспешните, затоа што во првите две години веќе имаме 450 деца ромчиња кои што се дел од системот на предшколска возраст. Она е позитивното. Во делот на негативното и она што е на улица и она која што го кажа правобранителот. Таа нивна представка во која што се говори дека нели конзумираат лепак и слично, тоа е точно. Ние сме го тоа констатирале. Ние имаме заедно со полицијата, согласно закон за малолетничка правда, акции кои што ги правиме буквално ги взимаме децата од семафори и ги сместуваме во дневни центри. Тие таму поминуваат 8 сати. Таму ги бањаат, јадат, ги учат колку што може. Ги враќаме. Тие се сепак деца од некакви семејства. И само ова да го довршам, сега за 10-ти на дена ќе отвориме 24-часовен транзитен центар и во тој ќе бидат задржувани децата додека на делот тие родители за кои што имаме потегнато кривични постапки за одзимање на родителско право, не ни даде насока, да речем, и полицијата и судот како понатак. Змијана? Ние имавме став дека дневните центри за деца на улица не се доволно и не се единствено решение. Затоа што тие деца по 16 часот, кога ќе заврши смената, повторно се на улица. Нивниот труд се злоупотребува, едноставно се принудувани и се злоупотребуваат и од своите родители, и дури ги изнемуваат децата од одредени луѓе кои ги искористуваат за таа намена. Инаку, само да ви кажам, од нив има и многу невидливи деца кои немаат извод од матична книга. Тие се уште повеќе изложени на трговија со деца, детски органи, детска проституција, да не ги набројуваме на лошите форми. Инаку, се согласувам со правобранителот дека нема точни бројки за деца на улица, деца кои не одат на училиште. Но ние направивме математика еднаш во две изјави на двајца министри, и министерот Мешков и Азис Положани, тој каже дека 5% од детската популација не оди во училиште. Ние пресметавме 330.000 деца, колку е основношколска возраст. Тоа испадна бројка од 18.500 деца кои не одат на училиште. Јас би сакал Завод за статистика да го аргументира тој факт, да го потврди или да не го потврди, или да го намал бројката или да ја допрецизираат. И стапивме... Се уште стои истата бројка? Наше мислење е многу едноставно математички формулирано, а изјавите на двајцата министри ги имаме прочитано во дневниот печат.
Второ. Не можам да коментирам, мислам, не сум, јас мислам, я, не сум ја видел и сега моментов. Министерот за образование го каже тоа. Okay. Инаку, и со една друга бројка оперираме која би сакале да ја потврдат Завод за статистика. 2000 деца се секојдневно на крштосниците. Тие деца, најдобро решение за ложбите што ги кажа заменик министр, да се вклучат во образование. И многу е добро. Едно дете во училиште со други навики, едно дете помалку на улица. Дали значи, треба и со тие одговор... да се работи? Со, бидејќи овде тоа ни беше најголемиот проблем. Се малолетни, нели? Тоа ни е најголемата борба, искрен да бидам. Да сватат семејствата дека ние, верувајте ме, значи повеќе имавме потреба да ги убедиме родителите дека е добро нивните деца да се вклучат во градинка или во школа, отколку самите деца. Да, но родителите имаат друг аспект, велат, знаете, ние како ќе го пуштиме детето во училиште кога треба за самиот старт учебна година да му обезбедиме 200 евра. Ама за нив имаме гратис. Да, ама вели дека треба не, облека, обувки, школски прибор, топол облок, сендвич. Немаме средства едноставно да ги пуштиме, а и друг проблем има. Тие ги гледаат како деца од кои може да заработат. Е, тоа е проблемот. Тоа е проблемот. Не е толку праќањето во училиште, колку што нив им се намалува така наречениот домашен бизнес. Господин Ристовски, господин Змијанац и господин Мети, ви благодарам што бевте вечерва гости на нашава емисија, каде што дебатиравме за правата на децата. Овде е крајот на емисијата. Ова е широка тема и се разбира, не би ја завршиле ни уште еден час да имаме. Ви благодариме, почитувани гледачи, за вниманието. Благодарност уште еднаш до нашите гости. Повторно се гледаме за две недели. Бидете поздравени, пријатна вечер и следуваат вестите на А1 телевизија. Пријатна вечер.